На 13 март, петок, ќе биде одржана 14-тата седница на Советот за развој на Источен плански регион во општина Виница. Ќе се одржи во Мултикултурниот центар со почеток во 13:30. На дневниот ред се точките за усвојување на записникот од 13-тата седница на Советот за развој на Источниот плански регион, предлог одлуката за усвојување на годишниот извештај за работењето на Центарот за развој на Источниот плански регион, одлуката за давање на позитивно мислење и усвојување на завршните сметки, информацијата за спроведувањето на проектот Управување со речниот слив на Брегалница, информацијата за распишување на повик за мали инфраструктурни проекти за општините од Источниот плански регион преку програмата за зачувување на природата во Македонија. Во текот на истиот ден ќе се одржи и 25-та редовна седница на Советот на општина Виница, на која се предвидени неколку точки за усвојување, меѓу кои предлог одлуките за давање приоритет на проект за рурални подрачја, довршување на патот Липец-Осојница, изградба на филтер станица во село Трсино, енергетска ефикасност за поставување на сончеви колектори на училиштето во село Трсино, предлог завршна сметка на буџетот на општина Виница за 2014 година, извештај за средствата, побарувањата, обврските и изворите на средства и нивната вредност, извештај за реализацијата на инвестиционите програми, наменските дотации и самофинансирачките активности на единките корисници за 2014. Предлог одлуката за изготвување на општ акт за селата Трсино, Истибања, Блатец, Грлани, Градец и Лески и полугодишен извештај за работата на основните и средните училишта во Виница.